Неколку лица се здобиле со повреди, а едно куче настрадало во сообраќајните незгоди кои што се случиле во Тетовскиот регион, информираат од СВР Тетово. Имено вчера околу 14 часот и 30 минути на регионалниот пат Попова Шапка Тетово, патничко возило Голф 2 со тетовски регистарски таблици што го управувал 53-годишникот Гајре, загубило контрола и се превртело на покрив. Од излетувањето и превртувањето возачот и четворица сопатници од возилото на возраст од 21, 44, 45 и 54 години добиле телесни повреди и набрзо биле пренесени во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош, тројца од нив пуштени се дома, додека возачот и една сопатничка задржани се за натамошно лекување. Извршен е увид и се утврдуваат причините за несреќата. Првично причина е неприлагодена брзина, а вкупната материјална штета се проценува на околу 20.000 денари. Според СВР Тетово, вчера наутро околу 7 часот на автопатот Тетово Гостивар во близина на клучката за Камењане, патничко возило Опел Мерива со струшки регистарски таблици управувано од 53-годишен скопјанец налетало, удрило и усмртило куче бездомник. Нема повредени во возилото, а причинета е само материјална штета. Извршен е увид и се расветлуваат околностите.